Пред две недели од ова место ја започнавме акцијата за собирање на потписи за дислокација на Центарот за метадонска терапија на наркозависниците. Денеска завршивме со оваа акција и петицијата ќе ја доставиме до Министерство за здравство. Имаме поминато околу 2000 семејства и имаме соберено повеќе од 1000 потписи. Оваа бројка покажува дека е веќе доста од секојдневните грозоморни слики кои што ги гледаме тука со шприцеви и игли. И време е да се стави крај на стравот на родителите за нивните деца кои секојдневно поминуваат тука за да одат на училиште и градинка. Ние не сме против овој начин на лекување и помош на зависниците, но нелогично е ваков центар да биде во непосредна близина на училиште и градинка. Ги разбираме потребите на тие луѓе, но бараме соодветно место за дислокација на овој центар. Се надеваме дека ова ќе биде последен апел до Министерството за здравство, кое е надлежно за решавањето на овој проблем. На граѓаните не им требаат ветувањата на министерот Тодоров, туку им треба конечно решение.